da vi čestitam slobodna, suverena i samostojna Македонија. Совие зборови на 8 септември пред 26 години првиот македонски председател Киро Клигров им ја честиташе на граѓаните независноста на Македонија. Референдумот на кој излегува повеќе од 75% од жителите се покажа како особено успешен, бидејќи за суверен и независна Македонија гласале 96% од излезените гласачи. Денешниот ден беше одбележан со низа настани, а голем дел од политичарите беа меѓу граѓаните на традиционалните прослави. Една од манифестациите која традиција се одржува во местност на Три Круши во Драчево, а таму беше премиерот Зоран Заев и неколку лица од раководството на партијата. Заев пред присутните истакна дека исто како што на 8 септември 1991 година граѓаните избраа слобода и сувереност и ние сплотени во различностите, се изборивме за слобода на последните парламентарни избори. Реални се шансите на есен Македонија да добие чиста препорака од Европската комисија. Реални се шансите Македонија да стане 30-та земја членка на НАТО. Честитка за денот на независност упати лидерот на опозицијата Никола Груевски, кој вели дека повторно минуваме низ период во кој се отвораат прашања што длабоко задираат во нашиот идентитет и немаме веќе нималку простор и комоција да дозволиме непромислени одлуки чии последици би ги чувствувале долго во иднина. Тргување со невисоките државни и национални интереси не смее да се дозволи. Убеден сум дека единствени и сплотени со јасно зацртана визија и цел, ќе успееме Република Македонија да ја направиме подобро место за живење за сите нејзини граѓани, држава каква што сакаме да им оставиме на нашите деца. Денот на независноста го честиташе и лидерот на ДУИ Али Ахмети. Одбележувајќи ја годишнината од независноста, сакам да постигнеме заеднички успех, еднакви, без предрасуди и со целосна заедничка заложба за интегрирање на оваа земја во НАТО и во Европската Унија. Честитки пристигна и од администрацијата на САД преку државниот секретар Рекс Тилерсон. САД ќе продолжат да ги подржуваат напорите на Македонија во спроведувањето на потребните реформи, потребни за да го обезбедат своето место во евроатланското семејство и нации. Со нетрпение очекуваме да ја продолжиме соработката и во наредните години. На референдумот масовен беше одзивот и на македонците во диаспората, во САД, Канада и во Австралија, каде што гласањето беше извршено предвреме, а на повеќе места е констатирано дека сите гласачи се изјаснили позитивно. Во деновите пред референдумот беа упатени повици до сите политички лидери и до граѓаните да одат да го дадат својот глас. Повикот беше прифатен од сите, освен од партиите од албанскиот блок, кои повикаа на бойкот, тврдејќи дека албанците се обесправен народ.